Риба која личи на злогласната пирана два пати изминатиов месец била уловена во Дојранското езеро. По првичните објави на социјалните мрежи, каде кружеа информации дека се работи за еден вид пирана која успеала и да касне за рака еден од рибарите, денеска локалните власти од Дојран официјално потврдија дека ваква риба е фатена во езерото. Според градоначалникот Борче Стамов, не се работи за автохтона риба, туку таа е најверојатно намерно пуштена во водите за да се наруши сликата за Дојран како успешно туристичко место. По фаќањето на една неавтохтона или неспецифична риба за Дојранското езеро од страна на концесионерот на Дојранското езеро бев и лично информиран, меѓутоа и од негова страна беа информирани и надлежните институции, како Институтот за сточарство и рибарство и Хидробиолошкиот институт, на кого им е дадена мостра од таа риба и се очекуваат резултати, колку што сум информиран, да се покаже кој вид на риба е, каква е, во какви услови живее, дали е автохтона или пуштена, што треба да се потврдат нашите сомневања дека станува збор за пуштање на риба од страна на несовесни граѓани. Но сепак останува да се разгледува мотивот. Свесни сме дека цело лето, па и повеќе месеци наназад, се води одредена хајка против Дојран и ако тоа беше целта да се наруши летната сезона, да се прикажат локалните власти како некомпетентни, овој налудничав чин на пуштање на една таква опасна риба во Дојранското езеро не може и не треба да се бара оправдување. И сопственикот на фирмата концесионер на езерото, Фишиланд, потврдува дека оваа риба е наменски пуштена во езерото, бидејќи, како што вели, мрежите секој ден ги пуштаат на истата локација од каде што два пати е фатена рибата, но оттогаш не се случило да уловат ваков вид. Фишиланд ДОО како концесионер за стопански рекреативен риболов на Дојранско езеро при своето тековно работење на 11 август при собирање на мрежите, во една мрежа имаше фатено една алохтон вид на риба, непозната, не е својствена за Дојранско езеро. Веднаш од моја страна беше истата пратена до Институт за сточарство во Скопје за детална анализа и мислење за кој вид на риба се работи. Исто така, на 22 август се фати уште една таква риба од страна на еден рекреативен риболов на истата локација. Истата таа риба беше пратена во Хидробиолошки институт Охрид. Ова е втор пат сезонава да се нарушува угледот на Дојран како туристичко место. Првиот пат беше информацијата дека водата во Дојранското езеро е загадена и не треба да биде дозволено капење, што ја објави Институтот за јавно здравје, за после неколку недели да ја повлече и да излезе со нова информација дека во езерото може да се плива.